Dragi moji počitovani gledači, dobro večer. Мојот вечерашен гостин вели, целиот мој живот е музика. И навистина е така. Цели 20 години е дел од оркестарот на Националниот ансамбл Танец. 15 години е основач, но и член на групата Серенада Бенд. Исто така е идеен творец на, заедно со неговата сопруга, на фолк ансамблот Митеви. А од пред една година ја започнува и неговата солистичка кариера. Станува збор за Сашко Митев, етномузиколог, кореограф, автор на музика, пејач, инструменталист, кратко кажано, влюбеник во македонскиот фолклор и музика. Добро вечер, Сашко, и добро ни дојдовте во телевизија Сонце. Добро вечер, Милева. Ви благодарам на поканата. Еве, да бидам искрен, ми е чест што сум ваш гостин. Поздрав до вас и поздрав до сите гледачи на телевизија Сонце. Сашко, јас додека прибирав нели информации за вас и размислував од каде да го почнам разговорот, бев во дилема дали да почнеме од најтазето или пак да се вратиме 20 години назад. Сепак се одлучив за ова второто. Вие сте, значи, етномузиколог. Да. Исто така имате магистрирано на Институтот за фолклор. На тема, јас морам сега така да прочитам, фолклорните музички карактеристики на народното пење и свирење во Струмичко-Радовишкиот регион. Пред да прашам зошто Струмичко-Радовишки регион, би ве прашала, дали уште како дете имавте така љубов кон македонскиот фолклор и кон македонската традиција? Дали уште тогаш имавте желба еден ден или да се посветите на македонскиот фолклор? Така. Па еве, јас нема да се навратам 20, ќе се навратам можеби уште некои повеќе години на мој 5 годишна возраст ќе се навратам, значи 35 години, еве сега сум 40 заокружен. Можам слободно да кажам дека потекнувам од музикално семејство. Мојот татко, уште на мој 5 години, тој свираше и сега уште свири на сворче, на дудуче. Така се сеќавам на мој 5 години кога ќе се вратев јас од кога ќе се вратеше тој од работа, па јас дома немаше и сеќа седне да одмори, го зимам јас сворчето, знаев кај стои, ќе му го однесам, ќе му го дадам и да ми свири. Може би уште од тие мои 5 години, на моја 5 годишна возраст се вроди љубовта кон фолклорот, кон изворното, кон македонската изворна музика и песна. Така да, после на од второ оделение, да се надоврзам на кога бев, значи, на 8 годишна возраст, јас се запишав во низшото музичко училиште Боро Џони во Струмица, затоа што јас потекнувам од Струмица. И па еве, од тогаш целиот живот некако ми е поврзан се со музика. А така, дали од вашиот татко чисто онака се свиреше на... Да, тој не се бави професионално со музика, чисто за своја душа, за свој кеф. Е музикален, можам слободно да кажам, меѓутоа можеби самите околности не му допринеле да тој професионално се бави со музиката. Меѓутоа, за своја душа си свири. Така. Да. На кои инструменти, знаете, мислам, свирите? Добро, јас кога тргнав тогаш на нижо музичко училиште, свирев, бев запишан на хармоника. Значи, свирев, имав 7 години нижо музичко училиште хармоника, за потоа и средно да се запишам исто на наставно-теоретски отдел, хармоника и клавир. Од понатаму на факултетот на етномузикологија почнав да ги изучувам народните инструменти, кавалот, гајдата, шупелката, тамбурата. Така. Па свирам клавир, свирам гитара, на сите инструменти
знаете како музичар мора да знае да се снаоѓа. Ама кој инструмент така би лежи сега, на... најмногу, значи можам да кажам слободно дека најмногу се пронаоѓам кај кавал, затоа што сум вработен и јас како кавалџија во националниот ансамбл танец и така. Да, еве спомнавме дека 20 години сте делни или од оркестарот на танец, таму на кавал свирите, па како се најде Сашко во оркестарот на танец? Па еве, јас само да ви исправам, не сум 20 години во оркестарот. Така. 7 години првично јас бев во првиот состав на хорот кој што се оформи во танец. Значи јас уште како студент кога бев втора година на факултетот за музичка уметност, пристигна писмо од тогашниот директор, што беше на ансамблот, до нашиот факултет да се осниви еден како студентски хор, така, кој што ќе служи за потребите на ансамблот. Така. И практично ние на некој начин си добивавме хонорар за целата таа работа, како студенти, може би беше тој хонорар некој символичен, меѓутоа како студенти беше многу... Добро дојден, да. Така. И така јас, како втора година на студент, на факултетот влегов во танец. Првично 7 години бев во хорот, за потоа од 2007 се префрлам во оркестарот. Паралелно дека бев во хорот, јас и свирев и тогаш на концерти, на настапи имав со кавал и со пеење. Меѓутоа, таа 2007 година, до тогаш бев хонорарец. После требаше да се вработам и да го добијам решението, па решив да бидам во оркестар. Да, еве во оркестарот нели свирите на кавал, но еве и гајдата е тука до нас, тоа значи дека и по потреба свирите значи, така и гајда, во решението, така? Народни инструменти покрај кавалот треба да свирим и на гајда, па и на шупелка. Така. Еве, долго време сте во танец, значи со танец имате реализирано бројни турнеи, па каде се Сашко бил заедно со танец? Кој не ли жари и пали ни цел свет? Да. Па може да кажам словно дека имам учествување на секаде во цел свет. Првата поголема турнеја 2003 година ми беше во Австралија за 100 години илјаден, каде што настапувавме во Сиднеј во Опера Хаос, имавме 4 концерти тогаш. Таа е уште на самиот старт малтене за 3 години една од поголемите турнеи. Имам таа настапувано во Кина, во Русија имам 2 пати одено, Канада, Америка. А која земја највеќе ви остави впечаток, еве дека сте биле, не знам, со овации при мене. Знам дека танец секдека кај што нели настапувал, секогаш имале громогласен аплауз и одушевување од сите, иако нели се тие други земји кои што сепак нели не го познаваат нашиот македонски фолклор, но се одушевуваат секдека каде што ќе отиде танец. Па, добро, лично за вас, кој ви остави така впечаток? Која публика, да кажеме? Да бидам искрен, еве, покрај, например, кај што ќе одиме, кај што има македонци, нормално е. Знаеме дека овациите и аплаузот е неизбежност. Меѓутоа, посебно ми е драго кога ние со танец имаме настапуваме, например, во Шведска и во Норвешка, каде што можам да кажам дека пола, па може и повеќе од публиката, беше тамошна, да, швегени, да речем. Е, сега, пак, добро е тоа што, например, од таа публика што беше таму, можам да кажам дека сите гости многу добро го познаваат, се влюбеници во македонскиот фолклор. И да знаат кој е танец. Они се запознаени уште многу од поодам. И знаат што танец ќе донесе таму, во Шведска, да речем. Еве, може би тие некои такви концерти кај што покрај на нашите, пак ќе кажам, да не бидам разберен погрешно, покрај нашата публика која ќе има некој тамошен човек, швегенец или норвежанин, да дојде и да добиеш еден убав аплоз, тогаш ми е посебно
Така, секако. Драго, да, среќно. Да. Ете, стимале бројни нели турнии, настапи. Можете ли да се сетите на некоја анекдота или на некоја така интересна случка? Гима може и повеќе, па не може и... Па и има повеќе случување, не знам сега. Еве, да речеме, пред 3 години ние настапувавме во Словенија, бевме во Нова Горица и сега посебно убав момент ми било кога пред нас имаше еден ансамбал Охридски бисери кои што настапуваа таму. И треба да настапат со кореографијата Малешевка, на која што кореографија јас и имам правена обработката на музичката обработка. А колегата Јовица Блажецки, кореографскиот дел. И треба да настапат луѓето, немат шупелка. А таа кореографија конкретно започнува со шупелка, на која што сидам јас. Так. И сега ни кажуваат, нема, го немат тој инструмент, немат таков и ке мора тоа... тоа парче, таа фраза, да ја отсвират на кларинет. И не е тоа тоа. Да, така. Ми кажаа, ме замолија, секако дека прифатив. Так. И го отсвирав со драго срце. Со... Затоа што, посебно па баз заради што, тоа што е таа моја обработка. Так. Еве, спомнавте дека сте имале обработка на кореографија на одредени ора во танец. Да. На кој ора и зошто токму тие ора вие ги одбравте или дали заедно со танец ги одбравте вие тие да ги направите кореографија? Па добро, еве, уште можам да кажам дека имам направено 4 обработки на кореографии во ансамбл танец, на кореографии повеќе изворно инструментални ора и песни. А од тие 4 се првата што е што ја поставувавме исто со колегата Јовица, беше поселје од Тетовско-Полошкиот регион. Понатамо Пијанец, кореографијата, Малешевка и последна која што ја поставив беше кореографијата Раштак од Скопска Црнгора. Така, можете ли на кратко за како оди постапката за кореографија за една постапка да се направи обработка? Па за да се... Еве сега како... Најпрво треба да го познавате добро теренот. Значи, мора првично да се излезе на терен. Па да се собере материјалот од теренот, кои песна, кои ора се неговоле таму на тој терен. Соодветна носија секако. Да, тоа е од тоа сакав да кажам, тоа е од музичкиот дел на кореографијата. Од игрорниот и од носијата, секако дека и тоа пак треба да се присобере. Па тука е посета на, да речем, ако е во Тетовско, може да се посети музеот, кај што музеите изобилуваат со многу слики во кои што може да се види носијата и да се препознаат некои детали за кои што треба да се направат. Првичен чекор е тоа, собирање на материјали, музичко и музика, и пеење, и ора, кореографија и чекор. Така. Понатаму се поставуваат редоследно, се знае во соодност со кореографот кој што ќе ја поставува таа кореографија, ги уточнуваме деловите на самата на кореографија, со тоа што најнормално треба да се запознат некои основни делови и принципи на кореографија, кај што на почеток треба да биде малку посмирена или динамична. И така, на почеток секој пат е малку посмирена за на крај да дојде финалето да биде подинамично. Да, а дали тие кореографии беа изиграни овдека во Македонија или беа негде кај што гостувавте? Првично, секој пат од кога ќе се среди веќе кај нас, да речеме во ансамблот, од кога ќе се среди кореографијата, така, мора таа да помине на рецензија. Значи, доаѓа рецензиона комисија, составена од ансамблот и надворечни членови, пред кое што треба да се испрезентира кај нас во... Така. Ние тоа ја правиме презентацијата во... кај нас во ансамблот. Се сеќавам еднаш пред неколку години, мислам дека Охридски игри беше презентирана пред рецензиона комисија во МКЦ. Така.
Ама само една кореографија таа. Иначе во глобала повеќето кореографии се презентираат пред комисија кај нас во ансамблот и тоа обично е пред новогодишниот концерт, так. Па така. И за... тогаш и може и да се изиграат. Од кога ќе заврши рецензијата, од кога ќе се одобри кореографијата, обично после се настапува на новогодишниот концерт со некоја нова збогатена кореографија на репертуарот на ансамблот. Така. Така. Еве исто во најавата споменав дека 15 години сте на некој начин и основач на Серенада бенд. Така. Како дојде до тоа? Еве. Па добро. Серенада бенд можам да кажам дека и јас ја основив уште од самиот почеток. Група која што првично почнавме со некој помал состав. Почнавме како трио, за да еве, после 15 години прерасне во состав, бенд. Претежно ние сме состав кој што негува староградска македонска музика, па и така и свириме ние подолг период тука во некои од локалите. Меѓутоа, по последната и пред година и пол, две, да речеме, са таа година корона не може да, така, да се рачуна. Секако. Да се рачуна. Пред две години почнавме и да настапуваме на поголеми, помасовни веселби, свадби. Так. Так. А дали имате настапувано на фестивали? На фестивали немаме настапувано со Серенада бенд. Имавме некои планови, меѓутоа пак се се поремети и така. А дали можем, така? Да. Да, да. А дали имате албум нешто од CD снимено? Да, ние имаме снимано со Серенада бенд за продукцијската куќа Мистер Компани, имаме снимано две CD-ња. Две CD-ња практично за Мистер Компани, едно сами ние си го имаме направено, си го имаме снимано, го имаме издадено сами на некој начин. Првото ние што си го направивме се викаше Јано Мори, познатата за тоа што беше ставена песната од Кирил Манчевски Јано Мори. А понатаму така, за две направивме една вокално инструментална и едно чисто инструментално CD за Мистер Компани, во кој што се сместени, пак ќе кажам, не авторски, туку староградски изворни, да, македонски народни песни. Така. А од пред една година еве почнавте и солистичка кариера. Првата песна авторска вие Подгорје, така? Така, да. Да. Ајде кажете ни што беше тоа пресудно еве самите нели да си почнете ваша пејачка кариера, така да кажеме. И тоа чинам дека беше 2020 почнавте? Тогаш, да. Аха. Така. Тогаш песната ја беше снимена пред нова година, значи 2019 ја снимивме песната, па 2020 на почеток, некаде 19-20 имав некое патување за Швајцарија. Пред самото патување тогаш ја издадов песната, ја снимивме тука кај Бубе во студио. И така, што беше пресудно? Па еве така, осеќав некоја потреба да снимам и песни вокално, така да ги искажам, моите способности и вокални. Така. Песната Подгорје ја одбрав баш заради тоа што може би тоа е еден регион од каде што јас потекнувам, Струмичкиот регион. Тоа е под планината Беласица регион, од Струмица па се протега и од другата страна на границата до градот Петриче, можам да слободно да кажам, дека и од таа страна они си го нарекуваат тој регион Подгорје. Автор на текстот сте? Автор сум на текстот и музиката, аранжманот го направи маестро Милан Завков. А дали тогаш ја напишавте песната или од порано ви беше така текстот? Да, па текстот? Не, тогаш мене ми така. Почна да тлее некоја желба. Најспонтано дојде, значи најспонтано дојде целата таа песна. Почна да тлее некоја идеја во мене. Па така, првично си го направив текстот. Една вечер ќе седнам, па измена, па друга вечер. Паралелно додека го правев текстот и музиката, така. Од која средив,
тогаш баш знам практично така. Да, пред кога беше новогодишниот концерт кога го имавме 2019-та, му ја дадов на маестро Милан Завков. Е, супер, вика. Ајде ќе ја направиме, да. Така. Со драго срце, затоа што со него веќе 20 години соработуваме. Со драго срце ја прифати, одма ја среди, одма го среди аранжманот за многу кратко време го направи. Професионалци. Да, да, вистински професионалец. И од кој ја снимавме, така. Па дојде нова година, тие прославите, чекавме да поминат така. Околу нова година. Така, негде пред така. 20 јануари ја изадов и тоа. После тоа, знаете, јануар, па чекав да дојде период малку на разделенување, да го така. Направам видео записот на самата песна на тој локалитет таму во Подгорија, каде што се познатите Смоларски водопади, Колешински водопади, така. Го направивте тој видео запис? Да, тој видео запис е направен и е, си кружи на YouTube. Да, секако дека ќе оставим и на нашата програма на телевизија Сонце да го видат тој спот и да ја слушна таа песна. Потоа следеше песната, како значи, се викаше? Потоа следеше песната Ергенски живот. А, Ергенски живот, да. Ергенски живот, во која што... Така, таа произлезе од... Со моите другари, седејќи, тогаш практично фати и корона периодот. И сега зачестија и разговорите на социјалните мрежи со другарите, па имавме од повеќе време, седиме дома, се се блокира, се се стопира, па си седиме и разговараме и така. Си евоциравте спомени од Ергенскиот живот. Така, си почнавме почесто да контактираме преку на Вибер. И од другарите, ајде, вика се, аз за нас една песна да направиш. Па така и практично излезе песната Ергенски живот, во која што се опева нашиот почетокот на тоа как на нашите излегување во со другарите и така. Дружења, така. Дружења, да. Така. И како трета е, љубовта кон најмилите, да. Ја преточувате исто така во преку песна, нели? Чеда, најмили, да, така? Да, моје чедо. Чедо, моје чедо, добро. Така. Тоа е посветено на вашите керки. Тоа е посветено на мојата керка. Јас имам една керка и еден син. Да. Добро. Чедо, најмило е песната, па да, пред еден месец ја снимав. Ми ја подари мојот драг колега, исто така соработник од Прилеп Мендо Ташковски, кој што... Се знаеме со него долги години уште на факултет. И тоа е вистински професионалец. Целата комплетно е неговата песна, од музика, текст и аранжман. И така. Бевме со него во контакт, преку си комуницировме. Па така излезе и да ја снимаме и таа песна. И ја направивме и е... Мене ми е посебно драга и таа песна, заради тоа што се практично се опева љубовта, како што кажавте, кон својата најмило, кон чедото. Всушност и во сите три песни љубовта е таа која што, нели, во едната љубовта кон родниот крај, другата кон ергенскиот живот, нели, тие се убави моменти и на крајот, нели, кон своите најмили. Дали планирате еве да следуваат уште песни и на крајот да ги заокружите, да ги ставите на еден носач на звук? Да, па секако дека здравје Боже кога ќе се направат еден одреден број кој што ќе ги задоволат потребите за едно CD, се надевам дека ќе ги ставам. Така. Најбрзо сега еве да откријам, да кажам дека работам на две други песни, од кои што едната е народна песна, Не се кревај најголемо, Јовано Јованке, која што е веќе готова, можам да кажам. Таа е песна потекнува од Западна Македонија, од Домир Хисарскиот крај. Ја пеев
ја имам пеано уште кога бев во вокалниот состав во ансамбл Танец, имавме ние еден состав кој што се нарекуваше Бистри води за негување на изворен фолклор. Так. И беше доста успешен тој проект со Бистри води. Знам уште тогаш се ја пеев, беше на репертуарот на ансамблот таа песна. Е народна и така. Уште од тогаш се сакав таа песна и сакав да ја снимам, да се ја за еве сега за моите потреби. Так. А песната е малтене снимана, сакам сега околу Великден да направам некои видео записи за нејзе. И уште една друга песна е таа е ново компонирана, ова е беше и народна, ова ново компонирана. Се вика Биди ми љубов, за која што текстот е на Надица Гошева, една моја сограѓанка од Струмица, а музиката ја направи јас, аранжманот Кристијан Јаневски. Така, еве, како соработници ги спомнавте, Милан Завков, Мендо Ташковски, да. Сега, нели, спомнавте да. И едно женско име. Така. А, со кого друг се имате соработувано? Околу и песниве, нели, вашите песни и општо? Да. Па добро е, сега, со моите авторски песни практично што ги имам направено 4, па сега е 5 да речеме, Антоне, тој ми е кругот со кој што имам соработувано. Спрек со ансамбл Танец можам да кажам дека имам соработувано со многу, така. многу врвни имиња и од целата македонска музичка сцена. Меѓутоа, тоа си е пак професионално тамо во однос на работата. Сега за сега, тој ми е кругот со кој што имам соработувано музички, да. Так. А, што е со фолк ансамблот Митеви? Да. Кога беше формиран? Ете, вие сте иден творец, нели, рековте дека да. Заедно со, ми спомнате, дека заедно со вашата сопруга. Да. А, што беше тоа моментот, поттикот да, па, да. Го формирате? Тоа е... Значи, една успешна приказна која што ние формиравме со сопругата во 2010 година, 15 декември. Практично тогаш и е регистриран ансамблот. Центар, така го крстивме, Центар за едукација на македонски фолклор Митеви, ЦМФ Митеви. Тој центар практично ние го регистриравме го, оформивме за негоање на македонската песна, македонското оро, македонските инструменти, македонската носија, значи се македонско. Во целиот тој, во целата таа приказна, мојата сопруга беше како кореограф, јас бев музички уредник, бев одговорен за музиката и за песните и за инструментите во ансамблот. Значи, ние практично имавме, можам да кажам, дека преку 200-250 дечиња годишно кои што поминуваа во центар. На која возраст беа? Од 7 па до так. Средношколска возраст. Так. Значи, е, сеја веки од тие некои што пораснаа веки си, мајки стана и татковци има, веки се големи. Меѓутоа, уште кога пред да почне короната, практично септември месец, решивме да направиме некоја мала пауза, така. Па после 3-4 месеци дојде и паузата ова голема со коронава. Од причина што сакавме малку да се за тоа што ние сме сами тука, па нашите деца мали имаа потреба да се посветиме така. Малку и на нив. Како нараснува треба да им се посветиш малку повеќе внимание. Така, врските се да, поголеми врските се поголеми. Сопругата е, она покрај тоа што беше кореограф и е биолог. Значи, таа требаше да дипломира и имаш уште неколку испити на ПМФ. Еве, сега таа во ова време си го заврши целиот тој процес и така. А кога спомнавте која година беше формиран? 2010-та, да. 2010-та, 15 декември го формиравме. И за сите тие години ние направивме доста, значи имавме многу одобрени проекти во од Министерство за култура. Функциониравме во општина Газија Баба, каде што бевме
прекрасно прифатени од самата општина. Ни работевме во три основни училишта, од каде што после ни одстапи простор во домот во Гази Баба, во Јурумлери. Така, имавме настап, имавме турнеи, имавме настапувавме на три реномирани светски фестивали во Италија. Имаме настапувано во Турција на доста, имаме во Полска, во Словачка, во Хрватска имаме настапувано, во Бугарија. Така. Така. Сашко, мислев да ви поставам прашање и за пандемијава, што нели ова светско зло што не нападна, но јас ќе го предипам тоа. Затоа што на вистина веќе сите само тоа многу лошо, да. Веке... Така. Сакам за крај на разговорот да ни отсвирите нешто, да ги почистиме нашите гледачи, да ги развеселиме малце, да слушнеме нешто и со гајдата и со вашиот кавал. Па добро, еве. Ќе оцелам прво, ќе направам една езгија и некоја фраза на као, понатаму, после ќе отсвирим и на гајдата. Познатата песна Грозен Ѓорѓиев од Васка Илиева. Така. Е таа во моментот ми доди. Така. Сите се преубави наши стари народни песни. Ајде сега и со гајдата. Ајде сега и гајдата. Може, може, ајде. Сашко, ви благодарам. Мене ми беше многу пријатен разговорот, а особено со звуците на гајдата и на кавалот, навистина ми ја разгаливте душата. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам секое добро во животот. Ви благодарам и вас за поканата уште еднаш. И јас се осеќав прекрасно, убаво. Се надевам дека со работката ќе продолжи и понатаму. Секако во секое време, кога ќе имате нешто, нова песна, нов спот, слободно јавете ни се, со задоволство ќе ја пуштиме програмата. Па еве, сега здрави Боже, околу Великден, се надеваме дека ќе за празниците ќе излеземе со што нешто ново. Така, ви благодарам.
Почитувани гледачи, верувам дека и вие уживавте во убавите тонови од и од звуците нели на гајдата и на кавалот. Во продолжение ви посакувам пријатно попладне и се гледаме во следните исконски думи.